Советниците на општина Штип денес одржаа седница со единствен дневен ред советнички прашања. Со исклучок на едно, сите прашања денес дојдоа од опозиционата ВМРО ДПМНЕ. За Иван Јорданов, координаторот на советничката група на ВМРО ДПМНЕ, интересно беше прашањето околу новиот мост на реката Брегалница. Пред година време кога во јавноста продискутиравме зошто се уште мостот на река Брегалница не е пуштен во употреба, иако проектот е отпочнат од многу поодамна, одговор добивме дека нивото на реката на Брегалница е доста големо, па затоа тоа е пречка за поставување. Па подоцна добивме и друг одговор дека има грешка во проектот, па се изготвува друг проект и така се купува време, септември ќе биде поставен. Сега јас прашувам која година ќе биде тоа? Месец септември и кои 10 дена ќе биде тоа, од која година? Дали 2020, 2021 или... Советникот Горан Карашов бараше информација за поставување на термофасади на стамбените објекти во Штип, додека советникот Иван Бојаджиски бараше објаснување за трошоците на прочистителната станица за водата од Злетовица. Градоначалникот повеќе пати има кажано дека ќе се градат термоизолациони фасади и кродови на зградите, за кои сметките за струја ќе бидат намалени. Па јас би сакал да прашам, еве 2 години поминаа, докаде е изградбата и поставувањето на термоизолационите фасади на зградите? И барам целосна информација од моментот кога е почнато со изградбата на дополнителен дел на филтер станицата, со сите до сега потрошени пари, од кај се добиени тие средства и што е направено. Дали има точно во фактот дека е сгрешена технологијата, па сега мораме да бараме нова технологија и нови некаде 1,5 милиони, 2 милиона нера пари. Да. Одговори на поставените прашања од градоначалникот на Штип Благој Бочварски, советниците очекуваат на наредната седница, која треба да се одржи пред Нова година.